Значи, денеска во центарот на градот, во паркот пред училиштето Гимназија Кочо Рацин и Хемиското Димитрија Чуковски, го одржуваме 48-иот општински натпревар по прва помош. Натпреварот е поделен на два дела. Во првиот дел се натпреваруваат екипите од основните училишта од градот, додека во вториот дел се натпреваруваат екипите од средните училишта во градот. Во првиот натпревар веќе е завршен, а во тек е натпреварот со средните училишта. Она што сакам да кажам е дека тие ги кажуваат нивните знаења пред судиите во првата помош, онаа животоспасувачка вештина која е многу важна за нас во Црвениот крст и сметаме дека треба да ја знаат сите граѓани, односно целокупното население. Тоа е целта на овој натпревар, да ги научиме младите да дадат оваа прва помош и, нели, во иднина да спасат, ако е потребно, човечки живот. Како и секоја година, на пунктови се работат повеќе повреди кои што се наменети за овој натпревар. Темата на денешниот натпревар е прва помош во училиштата, бидејќи училиштата се едни средини каде што првата помош многу често треба, е потребно да се даде, бидејќи на децата од најразлични причини, нели, им треба да им се пружи прва помош и затоа се одлучивме на таа тема. Тоа е тема која што е определена од Централната канцеларија на Македонија и секаде во градовите ќе биде истата тема. Можам да кажам дека судии се сертифицирани предавачи по прва помош кои што ги има Општинската организација на Црвен крст. Имаме и еден демонстратор и секако, нели, на крај ќе победат најдобрите екипи, тој што ќе има најмногу бодови од натпреварот во средните училишта, ќе настапи на регионалниот натпревар кој што ќе се одржи оваа година на 10 мај во Гевгелија.